Да се фиксираме кога влегуваме у кујна дека ќе направиме денеска нешто убаво. Кажи ми што би му дал на еден човек кој тврди дека е готвач, да провериш дали на вистина е добар готвач. Секако прво би му дал одреден облик на јадење поврзано со јајце. Многу ќе видиме по тоа како му пристапува на јајцето. Второ, у наша традиционална кујна секако би му дал нешто поврзано со ориз. Тава ориз, како ќе ни го принесе оризот. Фер. И број три, ако се уште се движиме у наши граници, секако би сакал да видам што мисли на тема баклава и како би ни ја принел избалансирана, не многу блага, крцкава. Еве, тука би видел многу. Многу сакаме да кажуваме дека нешто е наше, ние овде на Балканот сакаме и да се испотепаме за тоа што чие, што е наша храна според тебе. Гравот, тавче, гравче. Така е. Секако пастрмалијата, која што исто влече корени од Блискиот исток, меѓутоа таа е од домаќината наша. Ние имаме наша верзија на баклава, наша верзија на мусака. И ние за таа ќе кажеме дека е македонска и се јала македонски простори.